Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на емисијата 15 минути со на програмата на ТВ каналот ВИС. А наш гостин во оваа емисија е познатиот невропсихијатар и епилептолог, професор доктор Методи Чепреганов. Господине Чепреганов, добро дојдовте во 15 минути со. 15 минути со Калаџиев и Ѓорѓи. 15 минути Калаџиев со Чепреганов. Много ми е драго што учествувам во ваква емисија. Јас ја сакам Струмица, многу години проведов овде. Многу добри пријатели. Многу ги почитувам, многу ме почитуваат и имаме поминато многу убави пријатели. Вака, тоа е реткост да се слушне кога еден штипјанец ќе каже многу ја сакам Струмица. Дали е тоа искрено? Апсолутно искрено, ја не сум од тие луѓе, јас го сакам Штип, ја не можам тоа да речам, сум роден таму, меѓутоа Струмица ми е во душава, така да речам. Многу години поминав овде. Почитувани гледачи, со господинот Чепреганов сме направиле многу емисии на тема невропсихијатрија, епилептологија и така натаму, но во едно издание на едно од тие емисии за крај го запрашав дали знаете, господине Чепреганов, кое е најубавото место во Штип, бидејќи вие сте штипјанец. Тој погодуваше Исаро, не знам, Безистено, Новосело и така натаму и така натаму. И на крајот јас му реков дека сето тоа што го кажа не е така. Најубавото место во Штип е патоказот на кој пишува Струмица 69 километри. Беше тоа навистина шега. Многу убава шега, многу пријатна шега, многу така осмислена и јас се прифатив. Така. Господин Чепреганов, малку емисијата 15 минути со е таква да поразговараме за вас, да кажеме во овој случај, кој е Методи Чепреганов надвор од невропсихијатријата или епилептологијата? Па прво сум обичен човек, обичен граѓанин, немам никакви амбиции, ниту политички, нити вакви, ниту онакви. Имам и имам се уште една амбиција во мојата стручност да бидам на една висина. Колку сум успеал, тоа веројатно треба да кажат пациентите. Сега зборевме, ти кажав дека напишав 64, 3 книги ми се во печат, значи ќе бидат, ама кој ќе биде. Јас зборам секојаш кога е завршена работава. Пред тоа никош не сум рекол јас ќе направам, вака ќе направам, не. За мене прво треба да ја осмислите, да ја одработите, да ја направите работата и после тоа другите треба да кажат дали сте го тоа направиле. Надворот, само да се искажам, надворот мојата стручност, јас работам се уште на моите години, не секам да ги кажам, ти ме прашаше нетна во Битола држав едно предавање, кој ќе го држам и овде, јас се надевам. И ме праша еден колку години имате. И ја реков, нема да ви кажам, ама ќе ви кажам кога имам 10 години, 46 година, бев прв пат во Битола и почна да се смее, вика, многу убаво ви одговоривте, не, викам, ја да ви кажам колку години имам. Па вие сега употребете математика. Математика малце. Значи, сакав тоа да кажам, дека поред работата на која сум посветен, значи јас работам секој ден, се уште, имам клиентела, од 10 до 2,5-3 сата во невромедика, на испадне правам ЕПП, и после тоа работам дома 12 сата секој ден. Да испадне нескромно. Значи, мојот работен ден е некаде минимум 15 сати и свирам секој ден по сат до сат и пол, може и 2.
Ете, тоа е второто јас на Методи Чепреганов, а тоа е музиката. Методи Чепреганов е одличен инструменталист, свири гитара, свири бузуки, не знам што се уште свири, се што е тоа... Бузуки и гитара. Така. Колку време се дружите со гитарата? Па многу години, јас сум свирал, ќе спомнам, не знам, Ицката е жив, дека е жив и здрав, со Ристо Колев, многу одавна. Тоа е Коляко, поранешниот директор на Стопанска банка во Струмица. Директор на Струмица. И со имаше двајца браќа кои студираа француски. Не седам сега за името. Караманови? Караманови. Браво. Караманови. И учествувавме на, тоа е било 54 или 55-та, на Les Soirées de Chanson Française, вечери на француски шансони. Каде тоа? У Скопје. И таму тогаш студираше Драган Стојнич. Ова морам да го кажам како поединост. И го пратиме со Ицето, Ицето е многу музикален, да кажи Фидрав, поздрав. И тој ни бега од интонација. Кога зборуваме за Драган Стојнич, зборуваме за оној Драган Стојнич, познат на поранешната Југославија, била е тако лепа. Увек се сеќам ние. Ама јас зборам за Драган Стојнич, 54 година. Тој имаш тогаш 19 години, дојде од Сараево, студираше француски во Скопје. Проблемот беше музиката. Пее он шансони и ни бега. И после тоа, јас му викам, Драгане, имаш изваредна боја, али со слухом не си најболje. Тој ми гледа, вика, шта? Викам, морам да ти кажам, викам, многу бегаш од интонација, а ја имав апсолутен слух тогаш. И сега имам се уште добар, али тогаш бев капацитет. Он ме гледа вака и сега крајот е многу интересен, минаа може 30 години. Драган станал тоа што станал, јас не сум го видел. И сум во Ниш во хотел Амбасадор, сеќам кога се имавме некој конгрес, и седам јас во пријатели, некој доаѓа и ми фаќа очите од позади и вели, стари, шта радиш? И кога го видов, Драгане, се знае многу близко. И ги вика на неговите мујсери, доđите вамо, вика. И тие го гледат, беа 5-6 души, викам, зашто, доđите вамо. И дојде. Јел видите овога? Ово е први пут кој ми е рекол да немам добар слух. Али благодарејќи вика на него, професори, школување и така дање, и стварно беше пејач пар екселанс. Така. И на тоа надпреварување, ако не се лажам, вие го освоивте првото место, а Драган Стојнич второто. Така? Не, тоа беше друго надпреварување со Ицто Колаков. Свирнавме Америчка патрола, не знам дали ке се сети. Пареберим тим, ти ви отсвирам, ако сакате. Добро. Се дружите со гитарата, но кога почнавте да се дружите со бузуката? Па има 50 години. 50 години, да. Иначе го имам многу инструменти, многу квалитетни инструменти. И бузуката ми правеше еден мајстор од Ларица, кој почина сега. И тоа е феноменален инструмент. Затоа што изработката е скапа, дрвото е посебно, налива и така натам, сега да не замарам со тоа. И како и да е, и ден денеска, моите бузуки често пати ја земаат, свират, и грчки бузукчисти кои се професионалци, кога земале во рака, рекле колку кошта одма плаќаве. Ама тоа е... Тоа нешто што не се продави, нема цена. Нема цена. А кога му реков на тој да ми прави, он ми вика, ти епангелматија екис. Тоа значи што занает имаш. Јас грчки зборам, знаеш, македонски. Ја му викам, јас сум доктор. Он вика, зошто ти треба таков инструмент? Ја викам, ја ти кардија. За срцето ми треба, викам. Ќе ти направам и каже една цена, не ја кажувам сега, многу висока, јас извадив пари и му дадав. И ми вели, ја трема ефагаш. Доктор ми изведе, вика, ово е прв пат у мојот живот некој да ми плати без да има ништо во раката. Од сите тие бузушисти големи, вика, ќе го порачат инструментот, кој ќе го направам, за да сим на цената, ова не чини, ти не си видел, а ми даде пари. Ќе ти направам, вика, да плаче и стварно е така.
И не случајно, почитувани гледачи, бидејќи го познавам доктор Чепреганов како одличен инструменталист на гитара, што на мојата последна промоција, на промоцијата на книгата Уа и Ура, која се случи пред неколку години, го замолив, го поканив господинот Чепреганов да свири на гитара, дури се читаат моите стихови, дури јас ги читав стиховите од таа книга и морам да кажам дека беше извонредно. Човекот доби страшни аплаузи и оние познати луѓе од музиката, од струмица, кои беа присутни на таа моја промоција, беа воодушевени од неговиот настап. Но, кога зборуваме за тоа дека во слободно време свирите помалку за своја душа, што обично свирите? Каков тип музика? Јас свирам джез. И тоа джез Джанго. Тие кои знаат гитара, Джанго Райнхард е гитарист кој свирил околу Втората светска војна, тој е маđар, кој живеел у Париз, живеев долго години во Париз, и имав прилика да живеам со оние вика Лежитон, да не преведувам, ден денеска се гаи таа музика, и мислам дека Джанго на гитара кажал се што треба да се кажи за еден инструмент. Тоа е богатство. Јас ги сите негови 12 плочи по 30 и нешто мелодии, еден ал. Но, јас сум го слушал, сум бил во друштво на господинот Чепреганов, на неколку заеднички седенки во кафеана, и тој има навика во својот автомобил редовно да си ја чува својата гитара или бузуки и едно појачало, кое секогаш ќе ги носи о себе и кога ќе почувствува убав амбиент, убава атмосфера, тој ги вади и гитарата и појачалото, ги носи во кафеаната и почнува неговото шоу. И иако е повеќе по джезот, тој знае да свири се и се што, од руски балади, преку француски шансони, до прекрасни македонски песни, до прекрасни грчки песни и така натаму. Господин Чепреганов е навистина врв во музиката и неслучајно честопат е гостуван и на националните телевизии и зборува за музиката. Може би тајната лежи во тоа што сте близок, имате кумовска врска со најдобриот за мене аранжер во нашава земја, тоа е Живо Инглишич, така? Јас со Живко свирам многу и се гледаме често, ние сме многу близки, ја го имам како моје дете. И ќе биде нескромно ако кажам дека Живко и ја почнав да го учам гитара кога беше дете. Бидејќи живееше, слушаш, сакаше да живее отспроти мене. И јас свирам на балконот и имам еден ден тропа некој на вратата, ти го Живко, детенце, 9-10 години. Вика, Чичко, вика, те ве слушам секој ден, вика, може ли да... И така. Така да денеска сме многу близки. Меѓутоа, јас имам и други двајца професори, од кои научив хармонија, да не секам да се фала. Прво, ја не сум музичар. Јас сум човек кој ја сака музиката. Значи, то ми е... И јас ја сакам музиката, ама не сум музичар. Насушен дел од мојот живот. Чувте вие, сега промовиравме, сум напишал, претпоставувам доста. Значи, сум посветен на мојата струка, меѓутоа музиката ми е душевна потреба. И познам хармонија изворедно добро. Има 20 големи професори. Еден од Шпатов, Драган Джаконовски, кој беше многу близок пријател, немате гитара, тука јас би ви посвирил една. Он ме научи бразилска музика. Бразил, тоа е фантазија, значи боса нови и така натаму, тоа е. И вториот учител ми е мојот кум. Тоа е Александар Джамбазов. Така да хармонија, джез, ќе биде нескромно ако кажам, има многу музичари кои можат, јас речемо УАС Дур кој има да тие по снежилици многу, можам да у кој дур сакат да можам да ви свирам, затоа што посебно од Шпато, и Шпато ни ги правеше аранжманите у тоа време за Македонка кут, Македонка од Шип. Тоа е едно богатство во мојот живот, кое го гајам се уште. Меѓутоа пак ќе речам, имам големо признание
и големо внимание према големите музичари, затоа што ја пак ти речем не сум музичар, али свирам секој ден. За да ви одржувате техника, има многу работа. Многу работа. Добро, одиме со последните две прашања, а тоа е, вие длабоко навлеговте, колку и да ги криете годините, а жените не се прашуваат за годините, мажите можат, но нема да ве прашуваме колку точно години имате. 46-та, кој имав 10 години, бев во Битола. Да, значи роден е 36. И 46-та сум бил на 10 години во Струмице, кај Чичко Коле. Чаушев. Добро. Кажам ли тоа што ни се деси? Тој купуваше стока, продаваше крави, телиња. И ме одведе во ова село, тука едно има одма, према Валандово. Има многу. Првото село према... Не Дабеле, према Валандово, на пат. Костурино. Костурино. И моравме да спиеме таму, и утре кога се вратиме, бе со вошки. 46-та. Добро. Такво било времето. Длабоко навлеговте во својата 9-та деценија од животот. Во што е тајната на таа ваша долговечност, на тоа ваше ментално и физичко здравје? Па јас сега зборев. Јас пред 50 години ги научив законите на мајката природа. И ги кажав. Во законите на мајката природа има направило умереност во све. Мојата маленкост нема испушено еден дим у животот. Сум испил пола литар вино и ракија, тоа е многу, значи тоа само да наздравам. Значи, да не бидам погрешно сватен. Некаква умереност во секој поглед. Тоа е рецептот. Мислам дека рецептот е во тоа. Секој ексцес во исхрана, во нервирања, во стресови и така натаму, и работа. Работата е главниот двигател за да ви го одржи умот како треба. И за самиот крај, почитувани гледачи, освен што господин Чепреганов е одличен невропсихијатар и епилептолог, освен тоа што е одличен за мене музичар, тој е сослушнал од други и одличен татко на две прекрасни ќерки, одличен дедо на неговите зетовци, но и одличен сопруг на неговата сопруга, која е по потекло од Грција. Па ми интересира, последно прашање за оваа емисија, како се одвиваат македонско-грчките односи во вашиот брак? Да бидам искрен. Да. Јас имав во животот два големи проблеми кои се ирационални. Првиот, мојата мајка е од Бугарија, од Софија. И ме смета за бугарофил, што нема врска. Второто, се оженив 6 години сме брак со гркиња од Солун и ме смета за гркофил, што нема врска. Тоа е трагедија. Никаков проблем, нити сум имал, нити имам. Ни во Франција, ни во Грција, ни во Албанија, ни во Косово, ни во Македонија. Зависи од човекот. Од неговиот ментален склоп и интелектуален квантум. И да заклучиме, Методи Чепреганов покрај се е космополит. Апсолутно. Имам многу пријатели во цел свет, нели, секаде кај сум живеев. Значи, у Белгија живеев во Франција многу години, живеев у Лондон година дена, бев у Норвешка 6 месеци во Тронтхајм. Во Бразил, натаму. За Бразил да не збориме, тоа било Америка, Австралија, тоа биле вака патувања, и тоа зборувам за живење. Друго е ако сте 6 месеци, друго е ако идете да се прошетате некаде. Никогаш во животот не сум гледал дали е некој од ова или од она нација, секој сум гледал дали има ум и дали има социјална когниција, дали знае да разговара. Така. А ние знаеме да разговараме и направивме прекрасна емисија, ако се согласувате. Со тебе сум имал сигурно едно 5-6 емисија. Може повеќе. Тука е крајот на емисијава, но за самиот крај ќе се одјавиме со нешто многу убаво. Јас имам едно изненадување за вас, а тоа е оваа гитара, само со неколку акорди и се одјавуваме.
Почитувани гледачи, тука е крајот на емисијата 15 минути со и Методи Чепреганов. Ви благодарам за разговорот и за учеството во емисијава. Довидување до следното издание на оваа емисија. Благодарам. До следното издание на емисијата. Кажеш да се спре... Изненадување, тоа беше емисијата 15 минути со. До следното издание на оваа емисија. Довидување.